Поставувањето на мерна станица за квалитетот на воздухот во Прилеп е поводот денеска ректорот на Универзитетот Гоце Делчев Блажо Боев и градоначалникот на Прилеп Илија Јовановски да го потпишат меморандумот за соработка. Значи, меморандумот за соработка што го потпишавме денес вклучува нашата соработка воопшто Универзитетот Гоце Делчев во Штип и општина Прилеп. Во Прилеп пред отприлика месец дена се постави една мерна станица за, овај, одредување на загаденоста на амбиенталниот воздух. Благодарение, како што кажав, на ректорот на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Меморандумот вклучува соработка во образованието, во истражувањето, во науката, во културата, во сферата на, значи, информираност на граѓаните, се што значи подобро живеење на граѓаните во тој град, а ние како универзитет, доколку можеме да помогнеме во таа насока, ние ќе ги отвориме нашите ресурси во поглед на тоа да дадеме поддршка на тој град и на градоначалникот на градот, за да имаат граѓаните подобро утре, да имаат подобри услови за живеење, она што значи подобри, да кажеме, студенти со подобро образование.